Драги сограѓани, заедно со пратеникот Владо Мисајловски, како пратеници на ВМРО-ДПМНЕ од Ѓорче Петров, поднесовме амандман во износ од 100 милиони денари, или скоро 1,5 милиони евра, со цел уредување на кеот и речното корито на реката Лепенец во регионот на општината Ѓорче Петров, кој беше изгласан и овие средства се обезбедени за реализација на овој проект. Ова не беше добра волја на мнозинството кое гласаше против, вклучувајќи ја и пратеничката на СДСМ од Ѓорче Петров, која исто така гласаше против овој амандман, кој треба да реши еден децениски проблем на граѓаните на Ѓорче Петров, и како опозиција го надгласавме мнозинството и обезбедивме средства за решавање на овој горлив децениски проблем. Овој проект е желба на сите жители на Ѓорче Петров, кој досега не беше надминат, а ВМРО-ДПМНЕ и од опозиција прави сѐ што може за да ги реши проблемите на граѓаните. Овие средства се доволни за да се оплемени овој простор со модерни паркови, кеј за спортување и да се исчисти речното корито наместо досегашните депонии. Ја повикувам владата да го прифати овој амандман и да не ги скрати средствата и веднаш да отпочне со реализација на овој проект. Ние ќе ги следиме во чекор и нема да дозволиме граѓаните на Ѓорче Петров да бидат измамени и да бидат оставени без средствата за реализација на овој проект. Ви благодарам.